достоен. Най-първо голема благодарност до медиумите поради вашиот по-голем интерес за нашите активности, бидејќи без ваша поддршка, без поддршка на медиумите, ние нема да можеме да успееме со овие наши активности. Пред да ја кажам денешната изјава, сакам да напоменам дека сите овие активности кои што се поврзани со великоалбанскиот екстремизам во Република Македонија, кои што особено доживува израз последните неколку месеци, или со она национална катастрофа која што се случува на македонскиот народ, да укажам дека овие активности ги организира политичката партија Достоинство без поддршка на Сојузот за еднината. Значи, се оградуваме со нашите активности поврзани со оваа конкретна работа од Сојузот за еднината, но и понатаму како политичка партија цврсто стоиме во овој Сојуз за еднината против овој ненароден режим. Како политичка партија која произлегува од македонските бранители, не можеме да гледаме ниту да се помириме со националната катастрофа која ни се случува со години наназад. Наместо поддршка, некои наши сограѓани се којдневно наобвинуваат за ширење на национализам, шовинизам и ксенофобија. Но да ја погледнеме и другата страна на медалот. Нашите сограѓани, албанци, кои сакаат да живеат во слога со нас македонците, нека си ги сакаат, колку сакаат, балистот Джемо Хаса, идеологот на УЧК Адем Јашари, командантот на УЧК Рамуш Карадинај, или командантот од УЧК Талат Џафери. Нека си ги сакаат колку сакаат, но ако на вистина не почитуваат, ако на вистина ја сакат нашата заедничка држава, ако на вистина сакаат да живеат во мир со нас македонците, треба да знаат дека експонирањето на овие личности, но и некои нивни други постапки, ги иритира мнозинството македонски граѓани. Па токму затоа, бараме од нив во духот на Охридскиот рамковен договор, во духот на добриот соживот, да го разберат нашиот гнев и да се воздржат од понатамошни провокации. Затоа ги повикуваме сите добронамерни албанци, кои искрено се загрижени за еднината на нашата заедничка држава, да дадат поддршка на нашите активности и за почеток да ги убедат албанските политички лидери да престанат со непотребните провокации кон останатите македонски граѓани само поради ситни дневнополитички поени. Токму во духот на Охридскиот рамковен договор и добриот соживот со нашите сограѓани албанци, ја покренуваме оваа граѓански иницијатива на државно ниво за распишување на референдум, убедени дека без посериозен проблем и покри сите притисоци од власта ќе собереме 150.000 граѓански подписи за потоа на референдум мнозинството граѓани на Република Македонија да можат да се изјаснат за следните прашања. Прво, дали сте за автентично толкување на членот 1 од Законот за амнестија дадено на седница на Собранието на Република Македонија одржана на 19 јули 2011 година? Второ, дали сте за Собранието на Република Македонија да може да врши избор на граѓанин кој учествувал во вооружените действија во Република Македонија во 2001 година како припадник на вооружените екстремистички и паравоени групации, за министер кој ќе раководи со Министерството за одбрана, Министерството за внатрешни работи или Министерството за правда? Трето, дали сте за Собранието на Република Македонија да донесе закон со кој ќе бидат регулирани посебни права на припадниците на вооружените екстремистички и паравоени групации кои учествувале во вооружените действија во Република Македонија во 2001 година? Како до објаснување за јавноста, терминот вооружени екстремистички и паравоени групации се користи во Законот за бранители, кој што е донесен во 2002 година, но истиот термин денес го користи ВМРО-ДПМН во нивниот предлог за бранители, кој што е заглавен во собраниска процедура, да не не обвинуват нашите сограѓани албанци, зошто ги нарекуваме вооружени екстремисти, затоа што таков термин користи Законот за посебни права. И ние го мислим истото тоа и ние сме согласни со тој термин. Понатаму,
кај дело кој што се однесува на Талат Џафери, ние бараме од собранието да не може да избере припадник на УЧК за министер само за одбрана, внатрешни работи и правда. Нека бидат министри во другите министерства. Дури не го загрозуваме нити правото на командант од УЧК да биде председател на државата. Затоа што тогаш го изборот го вршат сите граѓани на Република Македонија на непосредни избори. Но во делот каде што собранието избира, каде што собранието именува, се ограничивме само на овие три клучни за одбраната на Македонија и безбедноста на Македонија министерства.